Dobro utro, ubav den, ubavo utro, da započnemo zajednički si kako i ovo utro. Imamo interesan razgovor, pošto svakame da gospodilime so vas, a ja sam imam čest i zadovoljstvo dineska da razgovaram so doktor Radomir, koji što je veterinar i ki ni spodili odlične informacije koga stanova zbor za našite domašnje milinice, kako treba da ги čuvame v ovije letni periodi, kako treba da se odnesuvame, koga zamenuvame na patuvanje, da li si kako to je more, jezero i to una koje što ko imamo kako prašalnici po našite glavi koga stanova ili za našite domašnji mileničinja, особено оние кои што да речеме од скоро време ги имаат во своето семејство. Доктор Радмир, ви посакувам добро утро и добро дојдовте во Здрава Македонија. Добро утро, благодарам на поканата, поздрав за вашите гледачи. Така, често пати нели зборуваме во однос за нас како граѓани, како луѓе, во однос и за децата, што се треба да направиме кога станува збор за тие ете патување и кога доаѓаат вакви временски периоди, кога температурите ни се високи, но тука секако треба да ги заштитиме и нашите домашни милиници, како што кажав, оние кои што долго, долги години си ги имаат во своите доми, верувам дека го имаат искуството, но и да речеме за оние, овие, верувам за оние кои што одскоро имаат домашни миленичиња во својот дом и се дел од нивното семејство, дека имаат се потребни овие информации за да ги насочиме како нели да се справат со одредени ситуации кога се сноѓаат со големи температури и кога сме тука што се вели дома и кога заминуваме на пат, сите тие патувања во колото и престојот што го имаме таму. Така, значи, многу битна информација пред се да се знае за каков миленик станува збор. Најчесто со нас патуваат кучињата на одмор, но и мачките. Многу е битно да се знае и да се земе во предвид кучето што ќе патува, каде се чувало предходно. Дали е салонско куче, кое што е постојано на една иста собна температура, или куче кое е дворско, кое што веќе е прилагодено на летниот период и на овие температури кои што допрва доаѓаат. А подготовките на кучињата се земаат во предвид здравствена подготовка и документи за патување. Значи, кучево пред да почне да патува, мора да биде вакцинирано, заштитено од надворешни и внатрешни паразити, автоматски ќе биде здраво за патување, а со тоа ќе го добие и документот што е потребен да ја премине границата во зависност од земјата каде што патува. Пасоши кои што ги имаат мили. Тоа или документи речено, пошто доста од тие работи се издаваат. Тоа е едно, е сега прилагодувањето со возењето. Има кучиња кои што уживаат во возењето и му е секојдневно. И луѓето има некои што уживаат. Кои што едноставно име напорно да се возат у кола, па имаат исти симптоми како кај луѓето, гадење, повраќање и не може да го издржат патот кој што. Треба чисти да се прават тогаш ово како одмори мини. Одмори да, но претходно еден вид на обука и тренинг на кучето. Кратки возења низ градот, надвор од градот, 15-20 минути, за да се види дали кучето може да се вози подолго, да се проба дали да се вози кога е гладно или кога е најадено. Значи, сето тоа треба да се земе во предвид, затоа што може за брзо време да почне да повреќа во кола и да го отежне патувањето. Тоа е една работа, друга работа е и самото топло време, кое што бара и подготовка за патување. Значи, моја препорака е 3 до 4 дена, може и 5 дена пред патување на кучето да му се дадат пробиотици, така да биде постабилно, да може да го издржи патувањето. И сега кога стигнеме на одмор во однос на тоа влегување во вода, бањење на милениците, кучињата, рековме дека е најчесно, па добро, некои си ги взимаат и мачињата со нив, дали може да се бањат, што после тоа солена или дали е сладка вода, солена вода, ете при патување може и кај нив да се јави диареја, од која ќе стигнат, што може да се предвиде. Значи, прилагодување секако дека треба да има и како што напоменав, многу е битна расата на кучето. Мали бели кучиња треба многу помалку да се изложени на сонце, со кратко влакно што се, а додека поголемите се поотпорни и кои имаат подолго влакно. Стигнувањето на море или на езеро мора да биде со период на прилагодување, да не биде веднаш по цел ден на плажа, него на утрински часови и попладневни, да се гледа, да се прати животното како ја поднесува топлината, како ќе се однесува, дали ќе сака да се бања, ако не сака да влезе во вода, значи не треба ништо насилно тука да се прави.
Така да тоа е кратка работа, краток период, тоа собствениците веднаш ќе го осознаат, особено тие што за прв пат имаат. Миленики се осудиле за прв пат да патуваат заедно. Тоа е една битна работа. Секогаш е потребно сенка да им се овозможи, како и за мали деца, истото важи и за кучињата. Интересно е, во последниве години, земјите што се на море веќе продаваат и креми за сончање за миленици. Кај нас ги нема, па доста од луѓето ставаат креми за нас што се за луѓе. Така, а, не се добри, не дека нешто ќе се случи со кожата, него поентата е што кучето после излегување од вода се лиже. Е, сега, некои ставаат креми за бебиња што се помалку токсични. Но секогаш, моја препорака е да се става заштита како што треба, адекватна. Веќе во Грција слушам дека се продаваат и ги има, и луѓето таму ги набавуваат и ги мачкаат своите кучиња, за да не изгорат од сонцето. Так, тоа е нешто. Интересно, да, интересен поток е, наистина прв пат слушам дека сега има и заштита за кучиња, добро е да се знае. Бидејќи ете одскоро и мојата ќерка има убаво мало, тоа бело бишонче кое што го носиме, убаво помиравме. Тоа бело бишонче треба многу да се внимава. И сега доколку не се најде крема, секој лад мора да се има и свежа вода. Значи мора да е под сенка. Да, хидратацијата исто секако е важна. Абсолютно, затоа што нив им треба многу во тој период, односно на плажа кога се им треба јака хидратација да се прави. Е така. И кога не сме на плажа и кога сме се дома во својот град, во однос на ете, излегувањата на сонце, прошетките кои што треба да ги правиме со милениците, важно ли е во овие летни денови кои што доаѓаат и се многу топли, со така да се обрне внимание кога милениците се изнесуваат внатре и дали постои ете тој топлотен удар за милениците? Абсолютно, како што се вели? Да, значи препораките се и за луѓето и за милениците. Во најтоплиот период од денот да не се изнесуваат надвор, да се чуваат дома, значи наутро и попладне. Така да сето она кое што ни годи го чувствуваме ние тре пристап како за мало дете или како за самите себе, значи не дека е животно и дека е отпорно, сепак станува бишон, салонско куче, домашно кое што живее постојано на па и поголемите кучиња. Поголемите, да, и поголемите кои што се дома. Дворските кучиња се многу по отпорни на сетота. Навикнати се они на тие промени. На дворешни услови. Да, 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 во двор. За мачките кога станува збор, колку тие се адаптираат во однос на се? Добро, ајде, оние кои што се во дворот и во тие во куќи кои што имаат, да, рековме веќе условите, навикнати се. Едни и за други. Дали е маче, дали е куче, секој пат треба да се внимава на топлото време кое што може и ги едните, и ги другите да предизвика сончаница и уште полошо топлотен удар. Така да препораките побрзано со сончаницата и топлотниот удар дека бидат ставени на едно високо ниво, да се внимава на тоа. И доколку се примети, разликата помеѓу сончаница и топлотен удар горе-долу е, не е некоја голема, во смисол да кога ќе настане сончаница, и ако не се реагира, многу брзо може да дојде до топлотен удар. Добре, бе, се случило, не сме внимавали. Кои се чекорите што треба да се направат? За сончаница треба разладување на кучето, да се рехидрира, да се чува во собна температура, под ладно, не пренагла температура, не веднаш да се стави под клима, затоа што многу од луѓето реагираат на тој начин. Као ќе го изладиме, се ќе биде добро. Разладување по шепите, по стомакот, постојано да имаме свежа вода и ништо форсирано. Да нема и посета потоа на ветеринар. Знаете како, сончаницата може и без ветеринар да пройде, но ако веќе гледаме дека тоа трае и кучево им веќе не може да застане на нозе и полека губи свест, омалаксаност, тогаш веднаш во ветеринар. Значи најблиската ветеринарна амбуланта веднаш да се бара и да се реагира.
Добро. Ви благодарам многу што еве споделивме корисни информации во однос на милениците, во однос на еве овие пристојни заминување на патувања и пристојно лето кое што еве на неколку ни започна со дожд, но еве ни доаѓаат топли температури, па ми се верувам дека ќе бидат корисни информации да заеднички еве ви благодарам што издегувате во пресрет да заеднички и теас големувавме свесноста во однос на сето она кое што е така домашни миленици го имаме и го чуваме дома. Така. Уште една препорака за крај, избегавајте да ги возите кучињата со отворен прозор. Да не е главата надвор. Да, тоа е добро, сум забележала дека тоа често се пати се. Тоа е изгледа многу забавно и убаво, кучево е весело и радосно, но тоа е многу филмски. Апсолутно да, ама ете знае да направи воспаление на уво, повреда и не дај Боже нешто друго. Така, ви благодарам многу, доктор Радимир, што бивте ова утро со нас. Почитувани гледачи, верувам дека уживавте во сите информации кои што ги споделивме со нас. И како имам уште многу теми на разговор кои што ќе ги вклучат домашните миленици, но секако и тоа во некоја друга прилика. А сега одиме понатаму со сите содржини кои што ги подготвивме за ово утринско издание на Здраво Македонија. Останете на канал 5 телевизија.